треба да организираш тука сториси обезбедување. Како функционира десе, не ме занима мене ни протестни контра протестни. Одете, одете, пушти таму, еве. Само секунда да се. Ајде, снимајте. И уште таму, функционира јас на ручек од градинка, како дома ти донесам? Како синко дома ја ти донесам? Шо е ова? Ова е срам. Сто пати сме се обратили, еве вам сега. Сино и кај машин се сима. И кога беше вино фестот, вино скопот и све, да, ова е симптом. Да. Да. А вие тука живеете? Тука живеам горе јас во зградата. Што се случува сега? Еве, кога се Стефче организирал контрапротести, протести, мене тоа не ме занима, разбирате? Јас живеам, сум болен човек, меѓутоа внучиња тука имаме. Живееме тука, стари луѓе, болни луѓе. Секој ова на што личи. Тој организирал протест, ама требало да им снабди на луѓето ВЦ. Јавно било какво Стефче. Синојка маш ми еден дошол тука, го фатил да мокри, му рекол, зашто мокриш тука, мали деца, луѓе, провагаме. Он, дај ми значка дека си од полиција, иначе сеја ќе те претат. Која култура е таја? Е, еве, снимајте и на тома да видите. Непријатна мирисба се шири, тоа е нешто невидено. Ете, така се. Бев во обезбедување во овде. Не е наша надлежност да изчистиме, вика. Одете дома, не е наша надлежност. Ете, јас и други телевизии барам, ама не можам да најдам.